Алекс Петковски е момчето кое што во последно време е се поактуелно со она што го прави, а навистина е голем виртуоз на кавал и тоа многу професионално го работи веќе десетина години наназад. Токму денеска Алекс ни е гостини во нашето студио, па нешто повеќе за тоа ќе поразговараме во продолжение. Алекс, добре ни дојде. Благодарам на поканато, од се срце. На срдечноста за отворениот медиумски простор кој помалку и го имаме, но сепак голема благодарност за го имаме. Да, да. Како и да е. Ти денеска не си сам во студиото, кавалот е твојот БФФ, што се вика, нели? Бесфренд. Да. Бесфренд, нели, или умилен другар. Кажи ми, колку време се дружиш, колку време свириш на кавал? Па едно добри 10-12 години. А колку години имаш? 28. 28, да. Значи кога си почнал, ако на 17 години? Да, трета година, средно. Трета како изборен предмет и на факултетот за музичка уметност, како и каде што и воедно дипломирав на тој инструмент. Аха, значи да. ти си дипломиран, како се вика тоа? Дипломиран теоретичар педагог и по народни инструменти со два смерха. Така. Така да по-детално имав прилика да го истражувам инструментот, бидејќи е голема наука. Навидом изгледа лесен вака за гледање, но сепак процесот на дување и на изведба бара многу време и труд. Како и за сите дувачки инструменти во глобал. Јасно. Зошто се одлучи за кавал, со оглед на момента што се помалце реално има млади кои што ги негуваат овие традиционални инструменти? Па пред се, бидејќи поради самиот звук, што не е типичен за други инструменти, како што се кларинет, саксофон и така натаму, и поради тоа што треба да разбудиме малку свеста кај помладава публика, да обрне внимание за тоа дека имаме ние што пред светот да се фалим, да го презентираме, бидејќи не само овој инструмент и другите инструменти, како зурлата, гајдата и тамбурата, се типично за Македонија. Бидејќи гледам во последно време, дури во Србија, Црна Гора, па и Босна, се обидуваат да вметнат нешто нивно, традиционално. И па дури во Србија, што е нажалост, взимаат македонски инструменти, па малку ги предензоминират, ги си ги присвојуваат. Така, има ли пазар Македонија кога станува збор за кавал? Па, во глобава за секој изведувач има пазар, но во Македонија мал пазарот, па мораме да се обидуваме и да се работуваме со надворот од Македонија, со други продуценти, автори, музичари, што до негде е плюс, за да не запознат како држава. Ги шириш границите така, да, надвор. Да не бидеме само воедно. Така. Најглавниот повод зашто денеска си ти тука е твоето ново видео, односно обработка на една многу убава традиционална македонска песна. Ке ни откриеш ти, предпоставам, зашто се работи? Тоа е за стара македонска традиционална песна, до сега не обработувана. Може би, ако не се лажам, ама до сега не сме имали прилика да чуеме, се работи за Подрум од Амајче, во инструментална изведба. Бидејќи до сега сме имале прилика да слушнеме изведби во изведувачка форма, но не и во инструментална изведба. Така да ова е баш интересно и за публиката, а беше објавено минатиот месец во 25 декември во продукција на Пирамид продукција на Кристијан Шепковски и Михал, каде што баш се подобија да го доаѓаат оној момент на инструментот и на композицијата, а беше работено од аранжман на голем поздрав до инструментал бенд од Битова, до Александар Котевски, кој го направи аранжманот за самата композиција, тапани на Димитар Михаловски, самиот бубњар од бендот, и мастеринг во Србија, во студиото на Амадеус бенд. Одлично. Ке го погледнеме спотот за оваа обработка, уживајте и ке се вратиме во студиото.
Да, многу убаво звучеше, Алекс. Песната многу автентично и дефинитивно една од песните кои што секогаш ќе ежи без разлика дали реално со нешто поврзуваш или неверојатно самиот инструмент, начин на свирење си го прави тоа. Па да, самиот инструмент доува некоја приказна и те тера да или да плачеш или да бидеш радостен, зависи од моментот како се чувствуваш. Интересен е спотот, има цела приказна позади себе, да. Настрана од онаа убава преработка на мелодијата, па она што ми го објаснуваше позади камерите, може да го споделиме со гледачите? Па самата приказна се работи за главниот лик Томо, гледајќи се себе си преку некои сегменти сцени во самиот спот, ги бара сегментите на животот и минатото, гледајќи се, од злото до преку доброто. Малко е навлезано суштински, затоа за некој не е својствено, па е интересно за некој. Така, на какви коментари најде спотот? Првин коментарите беа дека не е типично за наши простори. За наши простори е типично, ама не е типично се чуе ваква преработка. Типично е на обработките на Next Time што ги имаат обработувано, ама ова е малку сакавме да ги одбегнеме од оние типичен класичен сегмент. Да, и целосно инструментален дел. Го гледаме повторно спотот, на вистина интересни кадри. Колку имаше ти удел во самата суштина, во поентата на спотот? Или тебе те оставија да се свириш? Овај другиот дел на режисерот. Па имаше некои кадри што беа исечени во која се снимаше на Зајчев рид, ама бидејќи во глобава не се разбирам во самата монтажа и самото сценарио, тоа остаев на самиот режисер Кристијан да си ја заврши работата како што треба. Така, зошто оваа песна избра? Па бидејќи ми е едно од најумилените до сега, а и плюс авторот, тоест самиот сценарист што го работеше сценариото е му една од географските. Така да негде дојдовме до заеднички јазик, дека ова е во глобава и необработуван, значи. Така. Може да се пронедат сите, следејќи го текстот и самото сценарио. Така, кога се договаравме за самото гостување, ми испрати неколку информации кои што се поврзани со некои други соработки со одредени музичари и луѓе, па мислам дека може да ги споменеме сега. Па една од најзначајните соработки до сега ми беше со од Босна, Трио Джез, што е несекојдневно, бидејќи каваот може да го најдеме само во етно елемент, но не и во класични джаз формати. Каде што гостував на албумот на Адан Тескеречич, поздрав до нив, на албумот Патување. Тој е еден албум каде што слушајќи го самиот албум патуваш низ времето, еден време пов. Мојот удел беше со кавот да довам некои сегменти од самиот живот, моментот, самото расположение со джаз елементи. И имавме една обработка од Васил Хаджиманов, која е постара композиција, композиција Окрит, каде што и Васил Хаджиманов се изненадил од самата обработка, бидејќи он имаше своја типична обработка на композицијата, ама ова беше со само нешто друго. Так. И немаше таков типичен инструмент. Кога ќе ти речат, Алекс, ај отсвири нешто, на што прво ти текнува на памет? Па на езгија. Така? Езгија е типична импровизација како се чувствуваш во моментот, како што и блузот, например. Сенцете како што се чувствуваат во моментот, така и за овој инструмент. Да, може да го видам кавалот? Може. Ке ми обясниш нешто повеќе за овој инструмент. Многу е лесен, да. Навидум, не знам дали гледате, меѓутоа јас можам да ве видам низ ова. Навидум е многу обичен инструмент, ама вади некој магичен звук. Интересен звук, којто само те привлекува да го слушаш и да го постано да го истражуваш. И секој дупче тука си е свој тон на некој начин овдека? Секој тон си има свој звук и своја скала. Како што е скалата на пианото, скалата на саксофонот и различен прстомет, не и како за другите инструменти. А има врска како ќе дуваш, да речем? Да, да. Има и тоа. Бидејќи со половината дел од устата дуваш и треба да го насочи самиот воздух со половината дел од устата. Бидејќи на самиот саксофон писката е со целата усна. Да, писката. А додека закавувате само половина дел од устата. За гајдата исто, се работи за писка, ама малко е... Треба да знаеш да го погодиш самиот тон, бидејќи инструмент како инструмент е направен од дрво. Реагирано на временски услови,
сум имал прилика да свирам во надворешни услови, каде што било екстремно ладно, па сум морал да го чувам во топли делови, да. Аха, веројатно влијае онма на дрвото. Па да, и гитарата како што е направена од дрвен инструмент реагира. Така. Така да секој инструмент реагира на временски услови. Епа, јас се надам дека сега немаме вонвременски услови за да реагира кавалот. Добар е просторот, да. Добар е просторот и има како се вика тоа акустика. Акустика, да. И мислам дека може нешто да отсвириме во живо да видиме како тоа па, звучи. Па да пробаме во самиот момент. Ајде, може да пробаме. Лично ти благодарам многу и навистина многу добро звучи да. И тука во живо. Бара некое посебно спремање да дишење на диафрагма сите тие работи. Сличен е начинот на свирење и на пеење, бидејќи бара со диафрагмата пон воздух, пон капацитет за да се држи самиот самата реченица, тоа што ги го издржиш во пеењето да биде да не биде со сечење, туку едноставно, како што збориш, така да тече. Да тече дали, само дали, дали тоа значи дека автоматски ти добро пееш? Па, од прилика се, не сум добар пеач, ама добар говорник и мислетел сум на... Со кавало. Да. Да. Не, затоа што обично луѓето кои што завршуваат музичко свират некој инструмент, ама реално стварно се мултиталенти и обично да. И за други работи може да, да ги бива. Па мора да... Во глобаво и професорот самиот по хармонија Живан Личич објаснуваше за да бидеш апсолутен слухиста и да имаш да си хармонски мелодиски поткован треба да имаш да свириш некој инструмент. Така. Така поише ќе се надоградиш како музичар и како самостален изведувач. Супер, Алекс, кажи ми каде може да те најдат оние кои што сакаат можеби да се вклучиш дел од некоја нивна прослава, некој убав момент, некоја обработка на песна. Еве, како ексклузива се работи на дует со, ја би, би го нарекол кравот на трубата Джон Балгушев, бидејќи е несекотно да се чуе кавал и труба. Би било нешто во модерен израз, а во март се планира да дојде да се настапи во станица 26, јавно покано десите се, во преговори сме да настапиме во станица 26 со албумот од Босна, каде што настапи во клуб Колосеум, каде што имав таа чест да делам сцената со Владко Стефановски, ако настапи он ден пред нас. Така. Ама чест голема е за... Истата сцена. Да. Да. Супер, ти благодарам многу и ти посакувам уште многу успеси. Благодарам на поканата. Продолжи да ја неговаш љубовта кон на кавалот и на тој начин си уникатен сам по себе, бидејќи многу малце луѓе го прават тоа. Па многу малку, а и треба да се разбуди свеста како младата публика. Така е. Урбан так работи на будење на свеста, се разбири за ваквите работи. Јас искрено се надам дека уживавте и денес. Не заборавајте дека можете да не дружите и да не следите со еден голем лайк на нашата Facebook страница Урбан так TV21. И тоа е тоа, да не должам многу. Ќе се видиме веќе утре во 17 часот и 10 минути, а до тогаш имајте убава вечер. Чао!